Jepa, draga bando, dobre dojdovte povtorno vo ova naše prекрасно шоу. Не се нервирај на мене то за сите оние кои шо малце внатрешно се, како да речам, порастреперени от вообичаено за некои си обични секојдневни работи во животот. Ама ние овде не сме дојдени да се жалиме, о, не, ние овде сме дојдени за да ги земиме сите тие работи кои што не небендисват, не нервират, не секират и да ги претвориме во една, како би се рекло, мала шега. Дали сме спремни, шом сме веќе тука, предпоставувам дека сме, така да време е да почнеме со новата епизодица, не се нервирај! Во меѓувреме стегнете subscribe, join и шибаме! Јепа! Број 5 за денеска, што ако не? Кој се спремиш за на работа, си заминал, си тргнал и ќе ги забораш ключоите. И ти уште не си свесен, чедо мило мое, шо денеска аджиба ќе ти се случит. Значи ќе го јаеш гужвичето. А посебно ако си во нашата прекрасна метропола. Бате, ќе ојш, ќе стигнеш таму, ќе се бориш за паркинг, ќе се бориш за своето место под сонцето, кај да го паркираш моторното возило, и таман ќе стигнеш пред врата, дали в канцеларија, или не знам, кој кај шо си работи, на некој може ти не му требат ключоите, ама со самото то, нешто кој ќе помислиш, дека си ги заборел. Готово, батуш. Јај сега, јово наново. Враќај се, дзвони, телефони, по карго пушти ми ги, по не знам ти шо. Готово, ништо. Во такви околности, човек дури немој ни да не се нервират. Во такви околности, ти си должен кон себе и кон обштеството. Да застаниш вака, да застаниш и да речиш момент, да крениш рачна, да влезиш во првото кафанче што ќе го најдеш, да збучиш една со салатиче и денот од таму натака нека продолжи како што ќе продолжи. Заш очигледно е дека денеска не ти е денот. Така да, збучи една и не се нервирај. И следен пат поубав привезок да си купиш, што ќе те подсети, да не ги забораваш ключоите појке. Колку пати ми се имат случајно ова. Одиме понатаму. Број 4 за денеска. Според вториот пример што ќе го кажам, може да приметите дека оваа епизода е посветена на моментите кај што се нервираме, дека нешто сме заборавиле. Зато број 4 за денеска, што ако не... Кој ќе забораш пеглата вклучена дома? Значи, вака, одма може да ми се дистанцирате машкиот пол и да речите, кој, ова, не важи за мене, слободен си. Слободен си, брат, претера. Мислам, те пратам години све, subscribe, ова, она, ама овој пат претера, брат, ја фут на темата. Абе, и да не пеглаш, и да не знам што да не преши да протестираш дома ти. Кој ќе те прашат женати, чекај, таман сте тргнале, си ја чекал 500 сати в кола, таа се спремала, брзала, за да не мрчиш ти, зашто обично ти си тој шо мрчиш, а таа шо касни, така да тоа е ситуацијава. И таман ке влезит в кола и викаш, ајде, може, готово, ворете, да тргнам, да бе, да, тргни, ајде, веќе човек, да немој да се спремат, им сакаш уба да ти сум, значи тоа е ситуацијава, окей, не мора се овдека цела драма да ја опишиме, ворет, и таман тргвиш, вака пред кола, а, ти кај, чекај, леле, шо, не знам дали ја заборај в пеглата, значи не, ја заборај в пеглата, па сега, ај, да се надкрениме, да се вратиме, па има 2-3 дози, ај ту пичку, материну и сите тие работи секогаш, ова ни се дешават, па и таја 2-3 дози, леле, не можам, појке, веќе скренав, е, на мене остаено, значи тоа, не, дури не е ни то, ова е мистерија, значи, не, ем од една страна ја заборај в пеглата, ем од друга страна не знам дали ја заборај в пеглата. Значи, како и да е кикс на годината е. И за да не се нервираш во овие околности, треба буда
прв брат ќе да ти е. Значи да си еден смирен, еден увидјаен и да речеш, па добро, може би така, така треба. Може би ова е нашата судбина. Може би ова ќе предизвика ние нешто да смениме во животот и одутре да ни биде по-добро. Можда пак треба нова пегла да се купи. Не знам, но нешто сигурно е потребно и ова е знак. Ама, кој реагира така, ти кажи ми. Еве, пиши во коментар. Знам јас еден така што имат изреагирано. Не, зато два пати провери. Зато ми беше муабетот. Братче, ти да не пеглаш дома. Абе, провери дали ја заборавте пеглата. Зош? Мак сакаш да не се нервираш. Одиме понатаму. Број 3. Да му заборавиш роден ден на некого. Лелеј, жиш. Абе, Фейсбук подсетви. Да, тоа е факт. Но... јас да ти кажам право и многу ретко пратам кој имат роден ден, освен веќе ептен вака ако не ти излезит и ако не ти речит овај имат роден ден, во тој момент душата не ти дават да не му честиташ. Еве искрен сум. Ама не е то то, на некој близок кој ќе му забораеш. Леле! Ем го заборај, тој знај дека или таа или тоа, знај дека му го заборај, ем не треби да дозволиш да се дознај дека демек се намерно беше то. Не, никаква та е. Одма треби да наметниш, некако се мачиш да наметниш тема дека нема везе, лабаве, шо сега синкир ние старомодни сме, нешто, хепи брде, дарара. Мейнстрим е тоа, внатре во душичето ти кљокотит и си викаш, зошто бе, чедо бе, зошто го направи ова бе, леле. Се до моментот кога ти, паше златнок, имаш роден ден и некој ќе ти го заборајат и дури не го ни спомвиш, пошто нели ти си тој шо велеше, нема везе ние, ни ти славиме, ни ти ова, она, а внатре во душичето ти вели... Све во ред, ама, да не се сетите едно среќен роден ден, мислам дека е too much. Нич не се нервирам, бој. Број 2 за денеска од работи шо не нервирет, куќе некој нешто заборајте. Некој куќе ти ветит нешто, дека ќе бидит сторено, значи му викаш, Силвана, молим те, значи... те замолувам, направи го ова, окей? Во ред, ти направи забршка на гулашо. Не знам, тоа ми е најсвежо денеска. Нешто појако. Силвана, молим те, брзам. Спаковај го ѓубрето да го фрлиме. Не, може појако да е ова. Например, ке речиш, Силвана, молим те, ке брзам одна работа, плиз, оди скокни, плати ја сметката за струја, зашто ке не исклучат. И тајат викат, боде, добро, знам јас, не морат да значит дека ти требит мене да ми повториш за јас то да го направам, не секогаш добрите идеи, никола се твој. Викаш, добро, нема врска, јас само сакав, не, молим те, ич да не ми кажеш, само сакав, само нејкев. Значи, готово. Готово, рековме, молим те, не ме подценви, окей? Окей. И ти си викаш, море, шуба било во животов, бе? Некој вака кој ќе превземи дел од обврскава и ти можеш конечно скрос да си се опуштиш. Е, да, ама ти се опушти до таја мера, драги мој сопатниче, што после само неколку дена така опуштен додека си седиш и го конзумираш животот со мало лајче и уживаш во неговите прекрасни вкусови, се дежават само ова. Чум! Мрак! Готово. Струјава, очтек ти ја исключија. И ти во мракот викаш, Силе, ја плати сметката? Не. Душо, заборај. И да се нервираш, чедо, ноќе. Број 1 за денеска, една од најстресните работи.
да заборавиш алармот да го наместиш за да те разбуди цавајле. Исто ко со пеглата. Во сонот 1000 пати си имам разбудено. Значи, опциите кои се, ако имаш важен состанок, или треба да тргнеш рано на пат, или нешто што е неодложно, кај што не можеш ни 5 минути да закасниш. Опциите се, или цела ноќ око не ќе склопиш, од што си викаш, леле, да не дзвони алармот, да се закаснам, да нова, да нова. Или пак, ќе заспиеш и во сонот нешто само ќе ти речи како ќе ти дојд гулап од небото во сонов и ќе те разбудит, ќе ти направи само и ти кречиш што се дешава, бе и гулабов ти викат шо значи тој, ти немаш појма и бараш во сонов, зашто во сон се е дозволено, бараш и најдуваш она некоја книга како да се зборува ко гулап во 10 чекори и гледаш дека гулабов дур ти викат то значило дали ти човеку го нави алармот за савајли и ти теквит и во моментот ладна пот те облеват и станвиш одма и го бараш телефонот гледаш дека се е во ред. Си го навил алармот. Ама касно е веќе. Знаеш, дзвона. Не ти преостанвит ништо во тој момент, освен да си свариш едно утринско кафе. Мислам, утринско е мал збор во конкретнава ситуација. И да не се нервираш. Фала ви, драга бандо, што го гледавте видео. Си кликвите subscribe, join на каналот, гледајте ексклузивни содржини, ако станете член на каналот и останете здрави и живи. Друго, по паметно, јас немам што да ви кажам, освен чао, се гледаме пак. Епа!